Добар ден. На почеток сме на ново продолжение од Фактор Здравје, кој што и денеска во живо ќе го следите, како можно заедно да комуницираме од една страна, а од друга повторно да разменуваме информации со ваши и мои прашања во продолжение. Пред да ви ја представам гостинката и можноста да комуницирате вие на одредената тема, предлагам да ги слушнете првата доза на информации во рубриката «Истражувањата докажа». Денешната тема и прва доза на информации се однесуваат на зголеменото ниво на телесна тежина како најава на она што денеска ќе го зборуваме во однос на темата. Зголеменото ниво на телесна тежина или дебелината како проблем не представува само естетски, туку повеќе би рекол медицински проблем. Затоа и денеска ве подсетувам дека за брзо, трајно и без јојо ефект решавање на вашиот проблем со високо телесна тежина на располагање ви стои Липодиет центарот во центарот на градот на улицата Димитрије Чуповски 22 спроти поранешен Макдоналдс. Тимот на International Health и тоа како со задоволство ве чека за бесплатни информации, совети и препораки кога и како соодветно да го почнете овој протокол за намалување на телесната тежина со аминокиселини. Директниот телефонски контакт можете да го остварите на 070-535-033 и доколку имате резултати и сте задоволни и сакате да споделите свое лично искуство, слободно тоа можете да го направите во едно од нашите следни продолженија. Токму вишокот на телесна тежина е она што како најава е на темата која што ќе ви ја представам по ова прва најава и доза на информации. А зголемената телесна тежина или дебелината покрај седечкиот начин на живот се основни би рекол проблеми или основни причини за појава на долногрбната болка или болката во долниот дел од дрбетот или народски кажано како што и денеска гласи темата, тоа се болките во половината. Ова е многу честа појава или синдром кој што погодува речиси 550 милиони луѓе во светот, тоа е податокот кој што е јавно официализиран, а денеска во однос на оваа тема пред се ќе ви дадеме како тоа може да го превенирате или да ги намалите овие болки. За сето тоа ја поканивме денеска доктора Тина Панговска, специјалист физијатар од приватната здравствена установа специјалистичка ординација Физиоплус Медика од Скопје. Добар ден, добро дојдовте во Фактор Здравје, како сте? Добар ден, фала на прашањето, добро. За почеток, дали ќе се согласите сигурно дека покрај телесната тежина и незиното зголемено ниво секако седечкиот начин на живот придонесува за овие болки во половината и кои други аспекти или причини од вашето практично и научно искуство придонесуваат за овие појави? Па токму така како што кажавте, значи седечкиот начин на живот го доведува телото во една принудна положба да биде повеќе часа или отколку што треба да биде телото. Истовремено ја слабе и мускулатурата на паравертебралната мускулатура од двете страни на рбетниот столб, кој истовремено му е нели и подпора и стабилизатор на рбетот. Така да изголемената телесна тежина што ја напоменавте, најголемиот дел од товарот го носи долниот дел од рбетниот столб и токму затоа тој е најмногу оптоварен во тек на денот и е оптоварен од зголемена телесна тежина во текот на бременоста, каде што нели исто така имаме дополнителен товар, да, или некои професии кои што бараат нели таква принудна положба 10 до 12 часа, например, административни работници или некои што работат на компјутер по 9, по 10 часа. Исто така шофери кои што се во некоја принудна положба, посебно шофери на камиони или такси кои што поминуваат долго време во своите возила. Така да, тие се главните некои ризик фактори, меѓутоа секако дека има и други фактори кои што допринесуваат за појава на оваа болка. Да, ќе зборуваме подоцна за сите нив, за тоа како ги третирате и оно што е клучно, би рекол, тоа е превенцијата на болките во половината. Благодарам и чувствувате се пријатно како и јас во ваше друштво, а по блокот реклами ве поканувам да останете со Фактор Здравје и да ни се придружите со ваши јавувања.
Ја продолжуваме денешната емисија и споменатата тема која што носи наслов болки во половината, а вашиот интерес и вашите јавувања и прашања денеска ги очекуваме на 609-1925, односно 609-1924. Оваа тема ќе продолжиме да ја разговараме и обширно да ви ја презентираме преку разговорот со доктор Атина Панговска, која што е специјалист физијатар. Кажавте на почетокот дека постојат многу причини покрај професионалната определеност, така и седечкиот начин на живот, зголеменото ниво на телесна тежина и ред други за кои што ќе зборуваме, сето тоа претпоставувам ја детерминира и болката во половината, бидејќи и таа има свој ниво, а би рекол или поделби и во однос на интензитетот, но и во однос на степеност на изразеност и времето кога се јавува во текот на денот. Да, болката може да биде најразлична, значи некогаш е локализирана само во половината, значи кажуваат ме боли во крстот. Некој пат болката се шири нагоре, долж, да кажам, торакалниот дел од ребетниот столб. Некој пат им се шири во вид на појас, како појасна болка. Кај други пациенти се шири во глуталната регија, во седечката регија, или пак може да се шири долж двете нозе. Тоа индивидуално е, значи кај кој пациент каква болка ќе се јави. Кај некој се јавува болка само во една точка, кажуваат на одредено движење, значи ме боли само една точка постојано. Некој ги боли, значи по широко подрачје од половината. Во однос на интензитетот на болката, таа може да биде од многу слаба болка, која што се јавува многу кратко време, до многу интензивна болка, која што е опишуваат како да ги сече со нож, значи толку е таа силна и интензивна, што им го невозможува, значи секојдневното функционирање. Во однос на траењето на болката, има некоја поделба на акутна болка, која што трае до 6 недели, субакутна болка, која што трае 6 недели до 3 месеци, и секоја болка која што трае повеќе од 3 месеци, ја сметаме веќе за хронична болка. И често пати пациентите кажуваат дека им се како некои епизоди на болка, да кажам, кои што се повторуваат во текот на годината, дали им се јавува два пати во годината, еднаш во годината, кај некои многу почесто, зависно од тоа што работат, кај физички работници кои што креваат товар, се како дека се почести тие болни епизоди. Сигурно и во однос на возраста таа е детерминирана, односно може да се јави и кај помлади и кај повозрасни пациенти или лица, но прашањето ми е бидејќи е зафатен нрбетот или носачот или животниот столб како што уште се нарекува, тука претпоставувам дека и многу нервни завршетоци има и сплет на работи кои што на некој начин се чувствителни и при помала болка, можеби како што рековте, кај некои кои што и остеопорозата еве ако ја земеме како проблем кај жените после менопаузата или другите состојби ја детерминираат токму оваа болка. Што е во суштината, што најмногу е повредено или што се погодува како проблем кој што е детерминиран како симптом да ја даде болката? Па во однос на ова што го кажавте за болката, и многу зависи прагот на толеранција на самиот пациент. Значи некои пациенти може да поднесат некоја поголема болка, а да ја опишат како средна болка, така да се зависи значи од самата толеранција на болката, индивидуална толеранција од страна на пациентот. Во однос на тоа што значи може да биде засегнато при болка во половината, може да биде значи само обична мускулна болка, она што го викаме лумбаго, што се јавува како некоја ограничени движења, затегнатост во пределот на половината, а може да бидат исто така значи зафатени и структурите на ребетниот столб, односно прешлените, интервертебралните дискуси. Или пак да има компресија на корените на нервите, па да имаме она радикуларно одалечена болка долж нозете или трнање во нозете и слично. Кога се работи само за мускулна болка, тоа е најлесно и за третирање и побрзо поминува болката и слично. А во однос на она друга болка каде што имаме на прешлените, може да има шилци, може да има стеснати интервертебрални простори, промените на дискусите може да бидат од најразличен степен. Од обична почетни промени однос на дископатија, па се до некоја поизразена дискус хернија. Ние градуираме дискус хернијата во градуси, каде што најтешкиот градус е како дека е најтежок и за третман и во однос на повлекување на болката.
Така да, секоја од структурите може да биде засегната. Ако сакаме понатаму, значи да тоа го верифицираме, да докажеме што е всушност повредено, нели правиме дополнителни испитувања. Ќе зборуваме за тоа како се потврдува и како се третира, но кажавте дека постои акутна, супакутна и хронична болка во половината или во долниот дел од дрбетот. Ако ги тргнеме настрана супакутните и хроничните, за кои што ќе дадеме повеќе аспект, оваа која што е акутна или која што наеднаш може да се јави, како се третира ако е, например, еве само мускулот засегнат, ако е болката само во мускулот? Па акутната болка во принцип се јавува најчесто после, значи имаме некоја причинно-последична врска, секогаш кажува пациентот дали кренал нешто тешко, дали нагло се наведнал, дали лошо спиел, значи од најразлични причини, меѓутоа секогаш пациентот го поврзува со некоја, да, некоја претходна ситуација која што ја правел. И таа акутна болка е стварно многу интензивна болка, каде што пациентот значи не може да или не може да стане од кревет, не може да се движи, не може да се наведне, не може да се заврти на страна. Во принцип значи, има ограничувања во движењето. Да, ограничени движења има. И во принцип таа ја лекуваме со медикаментозна терапија и строго мирување. Кој ќе помине таа најјаката болка, да кажам, тогаш веќе почнуваме и со, нели, со други процедури што сметаме од физикалната да почнуваме да ги третираме. Меѓутоа, кога е најакутна болката, или ја смируваме медикаментозно со таблети, најчесто ги даваме нестероидни антиинфламаторни лекови, или ако е многу интензивна, па ја третираме и со инекции. Правиме комбинација, значи, од неколку лекови, за да попушти тој многу силен спазам на мускулатурата, што... Или тој грч. Тој грч на мускулите, да. Кога тоа ќе се случи, ако е локализирана, го третирате, но ако таа акутна помине веќе во супакутна, рековте после 6 седмици, чинам дека ако веќе тоа продолжи, што понатаму како модалитет на терапија и пристап имате? Сега веќе првин треба да поставиме нели диагноза. Анамнестички добро да земеме податоци од пациентот, кога се јавува болката, дали е поинтензивна наутро, навечер, нели, дали има болка во тек на ноќта. Значи да знаеме точно кој тип на болка има, дали нешто има секојдневно што го прави пациентот, што ја провоцира таа болка. Понатаму, покрај на медикаментозна терапија, дали ќе дадеме некои суплементи од типот на магнезиум или нешто нели за природен миорелаксант некој да ја опуштиме мускулатурата. Понатаму веќе можеме и сите физикални процедури да почнеме да ги применуваме. Сега каква терапија физикална ќе спроведеме? Одредуваме индивидуално према секој пациент. Сигурно. Дали пациентот има коморбидитет, дали има други болести, нели? Ако е, има болести, не знам, срце, кардиоваскуларни заболувања, дали има некакви потешки операции правено, значи кој тип на физикална ќе го примениме зависи од самиот пациент. Да, уште еднаш ве поканувам на еден од двата понудени телефонски броеви да ни се јавите, споделите некое лично искуство или едноставно поставите прашање. Тоа како можност ви го нудиме преку разговорот денеска на тема болки во половината, тема која што ја третираме и ви ја доближуваме преку разговорот со доктора Тина Панговска, специјалист физијатар од приватната здравствена установа, специјалистичка ординација Физиоплус Медика од Скопје. Пред рекламите и во овој прв дел од разговорот уште да ве прашам, бидејќи секојдневно работите во вашата пракса во ординацијата, имате пациенти со ваква болка во половината, што е она што треба да се земе во предвид ако ја тргнеме настрана возраста? Дали интензитетот е подеднаков или најмногу изразен на почетокот, после тој настан што би се случил, евентуално, или таа може да перзистира, да екзистира, постојано да биде присутна? Болката е, во првите денови е најинтензивна. Меѓутоа, некој пат пациентите има долго време болка, по месец, по два. Таа болка веќе не е, значи, 24 часа. Меѓутоа, ја има во поголемиот дел од денот. Не можат земаат пациентите често боледувања. Се смета дека една од најчестите причини за посета на лекар, значи, се токму овие болки во рбетниот столб и отсутствување од работното место, што кажува значи колку ги онеспособува самите пациенти. Не може да ги извршуваат активностите од дневен живот во однос нели на домот, на нели тие фамилиарни обврски и слично.
Така да, гледаме значи што порано да почнеме со третменот на оваа болка, за да може пациентот што порано да се врати во нормалните секојдневни активности. Mm-hmm. Кажавте една клучна работа што порано да се почне со третман, тука пред се на ум ми паѓа идејата и пред се свесноста на овие пациенти кога ќе се почувствува болка, таа да не се игнорира, значи веднаш да се побара помош. Апсолутно, веднаш треба да се јават на... Да не се трпи, што би се рекло, иако прагот на толеранција на болка е различен, рековте. Да, најчесто ја трпат или на своја рака земаат некој лек, нели, што вообичаено го земаат за болка. Па ако не поминува, тогаш се обраќаат кај матичен доктор, кај специјалист, физијатар, ортопед и слично. Меѓутоа, се поголем број има на пациенти кои што се обраќаат кај разни местачи, масери и слично и прават уште поголема грешка, затоа што интензитетот на болката после тие такви некои третмани им е уште позголемена. Затоа апелирам да се јават исклучиво кај доктор специјалист кој што знае како треба да се третира за да не направиме нешто полошо. Сигурно, ти рековте треба тоа воспаление, таа болка да се смири и потоа евентуално нели да. Физикална терапија или друг третман да се примени. Ви благодарам за овој прв дел од разговорот. Останете со Фактор здравје. Ќе направиме пауза за блок реклами, но претходно еве ги првите две јавувања, првите двајца пред се гледачи кои што ќе ги слушнеме со нивните прашања. Добар ден до првото јавување. Дали ме слушате? Да. Добар ден, добро дојдовте господјо. Кое е вашето прашање? Многу имаме во грбот, многу болки имаме. Добро. И половината е грбот и све ми се криве грбот. Не знам што направаме, не знам кај да одеме. Имаме закажано во Скопје. Добро. 2 година и пол ке чекаме, нема термин за да не викнет. И коленото сакат операција на левото колено и нема година и пол чекаме и нема уште повик за операција. Mm-hmm. Благодарам за вашиот интерес. Второто прашање во меѓувреме се исклучи. Ве повикувам повторно да се јавите, а вие, господи, останете со Фактор здравје по блокот реклами и ќе одговориме на вашето прашање. Добро дојдовте во вториот дел од Фактор здравје. Денешна тема со која што повторно се надевам го заслужуваме вашето внимание пред ТВ екраните е болка во половината, тема која што ја презентираме преку разговорот со доктор Атина Панговска, која што е специјалист физијатар од специјалистичката приватна ординација Физиоплус Медика од Скопје, достапна за закажување термини советување на 078-355-788, 609-1925 и 609-1924 и натаму се отворува за ваши јавувања и ваш интерес денес во Фактор здравје. Пред моето следно прашање да ве прашам, односно да одговорите на господјата која што се пожали дека, речиси, 2 години има болка во половината и закажана интервенција на коленото. Да, во однос на болката во половината што го постави прашањето, рече дека ми се криви кичмата, колку што ја разбрав. Значи, да, пациентка треба да се испрати на... Барем едно ренген испитување, предпоставува, може би веќе и го има направено, да видиме дали се работи за интензивни, да кажам, дегенеративни промени. Може би ќе треба да се направи едно испитување дали се работи за остеопороза, бидејќи тогаш се намалува нели диаметарот на прашлените и тогаш може да се јави некој искривување на кичмата. Меѓутоа, вака, по телефон не би можела многу да ја одговорам. Секако нека се јави на специјалист, нека се ги направи сите испитувања и ќе знае се со тие термини стварно е проблем. Самата пациентка кажа дека се чека, тоа е така. Меѓутоа се надевам дека ќе дојде нели тој термин, ќе се ги направи сите испитувања и ќе добие соодветен третман. Благодарам за овој прв одговор. Имаме уште две јавувања повторно во овој следен блок. Добар ден до првото јавување. Добар ден. Господине, добро дојдовте. Кое е вашето прашање? Вака, ја имам физички активна работа и многу често имам болка во половината, но сега за прв пат ми се случува да имам болка и по зглобовите, по рацете. Значи, тотално друга ситуација, навечер не можам да спијам. Кога се будам са бале, значи, чувствувам укоченост, али посебно во рацете како недоволен доток на крв и така. После, во текот на денот, кој ми се загреја телото, по-добро се чувствувам. Добро. Дали ова доволно за одговор и совет? Па колку време трае таа вкочанетост? Па, да кажеме, сега е 3 недели, значи. 3 седмици. И нема никакво подобрување, значи. Uh-huh. Воопшто не чувствам некое подобрување. И предпоставувам некои испитувања не сте направили или? Не, сега имам закажано на ортопед на 17, али би сакал некој
некоја насока, значи, да добијам пред да отидам на ортопед, затоа што не сакам ортопедите да го поврзуваат сето тоа со промена на време, не знам, со мирување и така. Да, ви благодарам за вашиот интерес, се надевам дека ќе го решите побрзо вашиот проблем. И второто јавување, дали сте на линија? Добар ден. Добар ден. Добро дојдовте и вие, господјо. Кој е вашето прашање? Благодарам. Јас се јавам како моментален пациент во кревет. Боледувам од сето она што беше набројано пред малку. Добро. Се извинувам, ме погодивте буквално во срж. Имам само едно прашање, бидејќи пијам Валис, Неоробион и Диазепам. Значи, на вистина станува збор за огромна болка. Ме интересира дали би можело за да се намали болката тие апчења да се пијат истовремено или мора да се направи некој размак. Ви благодарам многу. Благодарам и вам ви држиме, ви стискаме палци побрзо да оздравете и да се вратите во нормален тек на животот. Сакате на господинот или господјата прво да одговорите? Па исто е во однос на лековите, се пијат заедно тие лекови, а сега колку пати се препишани, нели? Два пати, три пати на ден, ќе се ги пие. Значи, не сметам. Има значење дали заедно се пијат или одвоено? Не сметам ништо и да се испијат заедно. Значи, секогаш после јадење и евентуално ако има пациентката проблеми со желудникот, обично ги покриваме со некој лек за заштита на желудникот. И за господинот што има закажано да термини, ке колегите ваши ортопеди. Да, рече дека има болка во рацете, вкочането во рацете, трнење во рацете. Значи, прво ќе рече работи физичка работа пациентот, нели? Меѓутоа, ќе треба да направи први еден рентген барем на вратот, да видиме дали се работи за некоја вратна спондилоза, па има притисок на корените на нервите во вратот, па се јавува таа болка по рацете или вкочанетост. Не го прашавме пациентот дали му трнат рацете, затоа што ако се работи за тој цервико-брахијален синдром, што го викаме, од компресија на корените на нервите во пределот на вратот, тогаш најчесто има и трнење, како здрвеност на раката, не ја чувствуваат раката како своја. Зглобовите рече чинам дека да, исто се вува. Вкочанетост на зглобовите, на прстите и сето тоа. Може ли да направи така, нешто пред да отиде на ортопед, како што добро, рече? Добро, секако ортопедот би го пратил, ако треба да се направи некој рентген испитување и слично. Ако понатаму продолжува таа вкочанетост, утринска вкочанетост е колку што го разбрав пациентот, понатаму може би, ако не помага, нели се тоа што ќе му го препорача ортопедот, да се консултира и некој ревматолог. Бидејќи во склопот на одредени ревматски заболувања, знае да се јави таа утринска вкочанетост, која што трае нели повеќе од 20 минути и слично, меѓутоа едно по едно. Значи, ќе почне првен со оние, да кажам, почести некои дегенеративни заболувања, па понатаму ќе се направи, значи, некоја диагноза. Да, благодарам за овој одговор. Уште едно јавување имаме на линија. Добар ден. Ало, добар ден. Дали ме слушате? Доколку не, ве поканувам повторно да се јавите. Ова што го праша господинот дека болката е изразена во утринските часови и како поминува денот, веќе таа се елиминира или станува се послаба со интензитет, тоа сигурно алудира дека циркулацијата, раздвиженоста на организмот и телото на некој начин е против таа болка, односно му годи на организмот, бидејќи рековте, кога повеќе луѓето седат и кога се некако физички неактивни, таа болка повеќе перзистира, односно е присутна. Па секако дека движењето е здравје, така да многу пациенти го кажуваат тоа, на сабајле ме боли се, од кој ќе се раздвижам, веќе ми е подобро. Значи, попушта болката, попушта спазамот на мускулите, подобро се чувствуваат. Меѓутоа, кога е многу интензивна болката, ниту пак може да се движат. Да. Секако дека физичката активност е клучна за јакнење на мускулатурата и за да се спречи понатамошна, нели, влошување на истите симптоми, или прогресија, нели, на истата таа болка. Така да секој пациент ќе се пронајде и во некој вид на спорт, да кажам, некој сакаат јога да вежбаат, некој сакаат пилатес, некој вози велосипед, некој плива, меѓутоа секако дека му е потребна барем три пати неделно некаква физичка активност во трајање од 45 минути на организмот. Покрај таа физикална терапија, нели, ако да, се препорачува кај хроничните. Физикалната терапија не почнуваме веднаш со такви некои интензивни вежби, меѓутоа веќе кога пациентите ќе дојдат на првата контрола, веќе им препорачуваме полека да почнат со вежби. Во однос на истовремено правење на кинезитерапија вежби и физикална, тука специјалистот самиот одредува дали ќе почне во текот на физикалната терапија со поблаги вежби или ќе почне дури после завршување на физикалната терапија. Значи повторно тоа индивидуално во однос на секој пациент. Ние како координација имаме наш програм на вежби,
кој што си го спроведуваме во нашата ординација за јакнење на абдоминалната и на паравертебралната мускулатура, кој што се покажа како одличен ако пациентот не може понатаму нели да одвои време за да оди некаде на некој спорт, може да ги спроведува тие вежби во домашни услови во својот дом, што не бара многу време, нели? Сигурно. Благодарам и за овој одговор. Добре дојде, посакувам и на следните две јавувања. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден. Добро дојдовте, господјо. Кој е вашето опрашање? Имаме операција на кисца. Добро. Имаме остопороза многу и коските ми се ронат. И сега ме целата знаја. Добро. Имате ли прашање конкретно? Просто направам, не знам и ја кај доводам. Благодарам за вашето јавување и интерес. Дали следното јавување на линија? Добар ден. Ве поканувам и вас повторно да се јавите. Каже господјот, операција на рбетот, на кичмата спомена. Ја разбра дека остеопороза. Остеопороза, да, и коските веќе се порозни, рече. Некој совет, некоја препорака? Пациентката секако дека треба да ја третира остеопорозата. Значи, сигурно има некоја терапија, та остеопороза е сигурно верифицирана со Декса, што го правиме, нели, што е златен стандард за диагноза на остеопорозата. И си има, нели, терапија, секој пациент што е со изразена остеопороза, како што рече пациентката, е на постојана терапија. Mm-hmm. Така да и се прави кај тие пациенти, зависно од колку изразена остеопорозата, ма барем еднаш годишно се прави, нели, повторна контрола, да видиме дали имаме подобрување на таа коскена густина или да нема уште полоша прогресија, нели? Затоа што некои пациенти не ја спроведуваат редовно таа терапија. Секако кај овие пациенти се препорачува и за подобрување на симптомите на остеопорозата физичка активност. Има толку убави изработени брошури кои што матичните доктори или специјалистите по ортопедија и физикална, јас имам убава брошура која што им даваме на сите пациенти за остеопороза, да им биде јасно за нивното заболување, за каков тип на болка може, нели, да се јави кај нив. Значи, се има третман и контроли, само на тој начин ќе може да ја држи под контрола својата болест. Да не прогресира, бидејќи нема враќање, да, нели, на почетно бидејќи ниво. Бидејќи ризикот од фрактури е многу, многу голем кај овие пациенти, нискоенергетски фрактури, значи тоа се фрактури кои што во кај пациент со нормална коскена густина не би настанале, затоа треба, значи, многу сериозно да се свати, бидејќи може да настанат, значи, и сериозни фрактури понатаму, па дури ако е многу изразена остеопорозата, настануваат и патолошки фрактури кои што не се предизвикани, нели, од некоја травма. Да. И пред моето последно прашање уште две јавувања ќе вклучиме. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден. Да. Дали сам во програма? Да, во програма сте, господјо, во Фактор здравје. Поставите го прашањето. Голем поздрав до вас, до емисијата. Благодарам. Имам поздрав едно и до вас. Прашање. На половината на 8-миот, меѓу 7-миот и 8-миот пршлен, и првиот и вториот, имам констатирано дископатија. Носам појас од доктор Левинс. 5-3-4 години го купив и ми се јавува сеја болка во левата нога, во колкот. Повремено пијам диклодуо или меклофен. А се уште не сум констатирала со други, само едно испитување правиш. Uh-huh. Што може да ми помогнете? Uh-huh. Дали ова доволно за совет од ваша страна? Да. Благодарам и за вашиот интерес, господи, и доверба. И дали го имаме следното јавување? Добар ден. Дали сте на линија? Добар ден, господине. Поставете го прашањето. Сакам да прашам. Имам болка во полојната. Добро. Зборувајте, слободно ве слушаме. Да. Имам болка во полојната, стомахот ме боли и ногата ми се здрвува. Добро. Големи болки. Добро, ќе добиете и вие совет, ако е тоа се од вас, благодарам. Сакате на господјата или господинот совет? Па еве ова второто прашање, како што рече, болка во половината, со се здрвува ногата. Uh-huh. Така да тука секако во половината има изразени дегенеративни промени, има компресија на корените на нервите. Кога се компрометирани корените на нервите, па има болка, нели, долж ногата. Uh-huh. Може да се јави болка во вид на трнење или комплетно да, нели, да не ја чувствуваат, како што рече пациентот, да им е здрвена. Дури некош и има отежното и самото одење, бидејќи не можат да воспостават и добра контрола на ногата. Сега тој пациент
треба први да направиме еден ренген, не разбрав, мислам дека не рече дека има некои испитување правено. Да, не доврши всушност што треба. Да. И што после тој ренген, еве може и како ситуација да објасните дали медикаментозно се третира доколку се верификува, нели? Дека е тоа што го говорите. Пак, ако е многу акутна болката, ќе третираме медикаментозно. Се ние тука правиме консултација некој пат и со невролозите, електромиографија правиме, значи колкава е засегнатоста на нервот, нели, оштетувањето на тој нерв што е притиснат, нели, во кичмата. Така да некој пат и лекувањето зависи, нели, од тоа колкаво е тоа оштетување и така натаму. Секако дека се пробува да се излечи пациентот со физикална терапија, со вежби, со сето тоа. Ако ништо не помага од физикалните процедури, од вежбите, тогаш крајно правиме консултација со неврохирург, ако е, нели, таа изразена дискус, хернија и слично. Меѓутоа пак треба да ги имаме првин сите испитување направено во магнетна резонанција и слично за пред да консултираме неврохирург. Значи хирушкиот третман е последната понуда или алтернатива тоа за решавање на болката меѓутоа, во половината? Опција, постои и како можност. Потребна е некогаш, да. Постои направи. Е потребна, да. И за господијата само краток коментар од ваша страна. Господијата кажа дека има дискус хирни, исто мислам дека рече во ногата дека има болка, значи пак се работи за слична работа, да кажам, нели, или е дискус хирнија, или е некоја спондилоза изразена. Така да треба први да ги направи основните испитувања, барем еден ренген, да се направи, најважен е сепак клиничкиот преглед, значи ние на прегледот многу работи ги откривате, откриваме, ги затоа што не секој пат корелира ренгенот со клиничката слика. Некои пациенти имаат не толку изразени, значи, дегенеративни промени, а имаат многу изразена клиничка слика, значи многу симптоматологија обратно. Кога очекуваме на некој ренген кој што има изразена дискус херни слично, очекуваме некоја потешка клиничка слика, значи не е секој што е во корелација. Кажавте дека физичката активност, активноста воопшто, движењето и начинот на седење и клекнување во голема мерка може да ја превенира или одложи болката во половината, и последното прашање се однесува на тоа дали покрај оние физикални терапии, прегледи кои што ги правите и контроли, може да зборуваме за трајно елиминирање настрана хирушкиот третман. Зависно што е причината за болката. Ако е само мускулна болка, нели, некое мускулно пренапрегање, мускулно јасно, истегнување, да, и слично, тогаш може, нели, никош да не се повтори таа болка. Ако пациентот внимава при кревање на товар, при тие секојдневни активности. Ако се работи за некои поизразени спондилозни и дегенеративни промени, тогаш секако дека не може да зборуваме за трајно излекување. Работата е во тој случај што подолго пациентот да биде без болка и да биде со помал интензитет на болка. Да, тие епизоди сигурно да бидат поретки. Да, ви благодарам за вашето гостување, за интересот кој што го предизвикавте кај гледачите и покана повторно да бидете дел од Фактор Здравје. Благодарам и на вас. Благодарам. Имајте убав работен ден, доктора Тина Панговска, специјалист физијатар од специјалистичката приватна ординација Физиоплус Медика, беше денешна ваша и моја гостинка во Фактор Здравје. За понатамошни информации и прегледи кај неа ве упатувам на 078-355-788. А нашето следно видување повторно го закажувам овде, на вашата и наша телевизија, во живо да се дружиме, разменуваме искуства и пред се превентивно да делуваме во контекст на нашето мото «Мислете на себе». До тогаш пријатно. Имајте убав ден.